I treti od ovoj mini vintage novogodišnje i Christmas serija je za moja ta najubava nova godina. Ja 98. blagodariki na dokumenti od moja ta supruga se preseluvali na menije vo Sjedinjene Amerikanske Države. Vo Tampa Bay, na Florida, odnosno vo jedno malo gradče koje se vika Clearwater. I Clearwater ima beach, ima plaža koja je jedna od četvrte najboljih plaži u Americi. I tamo žive i menije. Prvo imaš jedna kuća pod kirija, odnosno townhouse se vika. To je na dva sprata, ama kućička su svoj dvor i su svoj zaden del od kajkujnata dvorča, tako za kuće, za mače. I vo, na Sunset Point Boulevard se vikaše ta, ili tije se close community, zatvorenje, se vikaše Sunset Grove. I zada, vedneš po toga, oti ovde ima jedan stan, odnosno jedno potkrovje na Starshop Pinger 11, Borka Trgovski 11, koja se poprodao. Odnosno, realno go prodaje Mila, žena mi, jasne se bave su toga, i su tija pari, odnosno su delo tija pari, si kupit me kutje na Florida. Su to je što mnogo interesno, togaš možeš, znači ja zbav stranec, apsolutan, imav me nije H1B, ne, imav me student viza, bideki žena mi otide tamo da doktorira, da magistriraš ovdeka, i otide tamo da doktorira starogrčki i latinski, bideki to IBM. I beše tamo na University of South Florida, tamo ima nekoliko univerziteti, ovo je USF, University of South Florida je najjak, ima i University of Tampa, isto tako mnogo dobar. I otide kaj nekoj profesor Jacob, koga otidov me prv pa da go sretneme, to je Jacob. Si ispostavi da kad to je u stvari Jakov, Polska. Neko je fin star profesor, fina primjer žena mi i svega žena mi tamo u među vreme može i da raboti nešto i raboteš u jednu školu koja se uvijekaš Clearwater School, Elementary and High School, nešto tako. Kaj što i mojte deca uče, to je privatna škola na John Travolta i njegovata žena, znači privatna, private school. I bliki žena mi predavaše tamo, oni ode besplatno. Inako беше титуишенот, беше скап, беше $800 месечно по дете, значи $1600 пари. Сега мене тука ми работеше бизнесот, бинго и така на тоа, меѓутоа се сериозни пари, меѓутоа моите деца оде во приватна школа таму. А приватните школи во Америка одма ти гарантира дека е drug free, не знам, LGBT free и такви работи. Безбедности и полицијата гарантира и дури ако детето се навлече или ако е криво во школото, се плаќаше некоја голема сума, милион, два милиона долара, ако детето појде значи, во таква во несакан правец. Значи, толку беше чисто сето тоа. И купуваме ние и велам ја како странец, одам у банка, како се каже банката? South Trust или нешто, така се викаше, не е важно. И вика, може ли да вземам куќа на кредит, како не. У стварни, еден ми рече, може да вземеш, викам, не, не, викам, ќе ти прашам, ќе се пресрамам тамо, идам си, викам, ќе ме откачат овие, ќе си го. Веќе се нудеше, имаше еден македонец, кој се враќаше, како се викаше еден. Не, и си, тој го продаваше, ја продаваше во истата населба, кај шо бев под Кирија, ми се допаѓаше неговата куќичка, иста како мојата, ама на друга улица. И ти у банката има, да, вика, имате можност. Вика, со 30% учество. И јас со 30% учество купив куќа на кредит во Америка, Миленко, сам. Тогаш мојаше се, не верам дека може така више. Ама тогаш беше баш, Америка беше land of free. Баш беше онака, можеш... Не одбиваа пари, едноставно. И со тоа што за да се населиш во населбата, да купиш куќа, мора одборот на населбата да ти даде. Да ти даја аутсвес. Па ти кажуваш, јас сум тој, јас сум тој, ова, па они размислуваат, па дозволуваат. У целата населба имаше, мисля, 100,
74 или 140 селца, не сум сигурен, таунхаусис, и имаше само една црначка фамилија. Значи, ова е податок, не е расизм. И тој беше некој професор човекот. На жена му беше некој фармацевт. Фини исто така луѓе. И така, населба со два базена, со специален паркинг, ако имаш чамец голем или recreational vehicle, RV, ако имаш така натаму, они косат, они чистат, они метат и така натаму. За maintenance беше 500 евра, 500 долара месечно, за одржавање. И добар планот мој, тогаш се уште. И нова година, милениумска. Значи, она 2000-та. Минување од еден милениум во друг милениум. Мојата, еден од најголемите моји кејфи е посета на тим парк, забавни паркови, или како сакате ги наречете ги, attractions. Какви што се Disneyland, Universal Studio, Busch Gardens, такви, како се каше, Winter Wonderland во Монтреал и така. Имам, не верувам дека некој кој не живел, кој не бил дипломат или не живел таму, некој од Македонија има посетено, значи македонец кој посетил, македонец од Македонија кој посетил повеќе. Приватно. Се, ако си ти тамо, да кажеме, амбасадор или дипломат или представник или нешто, или ако живееш таму, може би си посетил, ама како у оваа конкуренција моја не. И одиме ние, значи, у тој Busch Gardens сум бил, не знам, 100 пати. У Disneyland, у Universal Studio, у SeaWorld, не знам по колку. Друг пат ќе ви кажувам таму какви искуства имам добри од да посети на тие места. И на излагање ни даваат проспект, вика, нова година на брод. Disneyland тогаш имаше два брода. Едниот се викаше Magic, по-стариот, едниот се викаше Wonder, по-новиот. И сега имаш 12 палуби. Најгорната, супер скупа, најдолната, ефтинка. Ја имав за пари за 10-та, значи од доле третата. Значи не 12-та, не 11-та, 10-та. Тоа значи дека си реално под вода или малку над вода. И не, значи горе 12-ти, 11-ти ова имаат и тераси и гледаш вамо таму, јас немав такво нешто. Меѓутоа собите преубави, малецки, брод е тоа, со тоалети, со све, со место и хотел. И врти сучи број, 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 викам, мила, ќе одиме, ќе ги носиме децата. Еднаш е милениум, втор милениум не може да доживееме. Еден пут се жививме. И мислам дека за 4 души, тогаш беше 8.500 долари. Сериозна сума. Ама они ти викаат 7 дена, 3 дена на копно, 4 дена на брод. А прославата е на брод. И практично 3 дена одиш у Дизнилент и посетуваш, таму има 4 тематски парка, има Дизнилент. Има Magic, тоа е со оние замокот на пепелашки, на снежани и на ова. Имаш уште три тематски паркови, имаш со филмови, ова што е, да кажеме, што знам, Pirates of the Caribbean, така, четири тематски паркови, друг пат ќе вија. Сега, сакам многу да го скратам ова. И после тоа се товариш на брод, и ние на тој брод Wonder, фамилија Недолковски, не, како се служа, влагаш, и се фамилија по фамилија. И они викаат part of four, друштво од 4. И таму у терминалот седиш, те покануваат да влагаш. Кога влегуваш, те пречекува капетанот. Капетанот шведенец. Значи, таму таа офицерската структура, све нордици, и надоле секоја структура, угостителство Балканци, и надоле у машините, доле, од далечниот исток од Азија. Корејци, Јапанци, Вјетнамци и така. Све си има ред там. И капитанот се задржува со тебе во 30 секунди, една минута. Моја бета, онако, финален респект. И вика, од кај сте, од Македонија? Кај е тоа? Јас ја му објаснам Југославија. Тоа му бивше.
I vi kada znajete, vi ste prva ta familija od Makedonija koja je gostila na ovaj brod. A brodo taka sobira nekoliko iljadi gosti i ima nekoliko iljada neki paš. Grad, cel, 6, 5, 6, 7 iljada, mnogo luge. Može da proverite se, da ne grešam duša na internet, koliko mnogo luge. Gradište je ogroman. I sada te vozi, brodot vozi do Nassau, na Bahami, tamo šetaš, i vozi do Castaway Cay, a to je privatni otostrov na Disneyland, kada je što zabavni od park je pod voda. I ti dava snorkeling, one maske su vazduh, ne scuba diving. Iako scuba diving su pravili, ja znam, na Havaji, ama snorkeling je samo, i se gnjuriš i gledaš dole ribi, jedno, drugo, treto, i ima kovčezi su zlato, ti koja će projdeš na nekoj, ne znam kako, pa će se otvori kovčego, će izlezat klomburci od kisku u vozduh i se pokaže zlato. To pa ponatamo pirat nekoj koji umrao kosturva, mnogo interesno. I svega, toj brod, i na toj brod robota je nekoliko Makedonci, jedan biš od Kratovo, jedan od Skopje, i po pravilu gira bota ti je najdobri red. Ovo je jedni od, da li biše od Kratovčanice, u stvari dvajce se beja dobro snašli. Jedan biše, slikaše se aparat. Bileki to daš nemaš, ova telefon, čak, se ja selfie. Vlagaš u klozet selfie, izlagaš u klozet selfie, ne, to daš nemaš, aparat imaš. Super su slovo na takva svadba, to je drug pa ti vi kažem, vo Peru, vo Lima, jedan je moj prijatelj. Ma drug pa će joj kažu, ta nema da mi kažu sebe. Nema se raboteša za fotoaparaciju. I se imaš, ima teatr, vo samio teatr, vo ova, kada što Disneyland hollywoodskite zvezdi pravat predstavi, detski. Snežana i sedom te džudinja, ne znam ta, kako se vika ta, so lošata majka, so jabukata, so zaspanata ubavica, so to takvi. I tije što ih pozajmuvat glasovite za likovite crtani, tije glumat. Znači, mnogo jako. Mnogo jako, onaka baš super. I imaš te, tvoja ta soba ima pravo na jedna predstava toj den, jedna šova, jedna šimaš tamo. Normalno ima bazeni, tobogani, tako natamo. I ima mnogo restorani. I praktično ručak od večerata, sekoj den ti se vo različan restoran. Znači, uopšte ne ti stanuje tebe dosadno. Ne, ne. Znači, danas si na zadna paluba, pa gledaš ona brodot što vozi pozadi nego što ostano, pa drug pat si na ova paluba, pa gledaš levo, pa naprijed, pa gore, pa gledaš naprijed i tako. Na tom i svaki dan si na razna paluba. I interesno je, oni ti vika, ti ne si dolžen da dadeš ništo bakšiš, međutom, a realno poslugata žive od bakšiša. I site ti ostavate ne mali plikce na koji treba stalno pari da im davaš. Ti plaćaš sve, ama pa doplaćaš poslije. Duri na tiješu tija mjesta od soba ti im ostavaš pari. Realno tija pari je kao bolac, zašto koja sam potrela sve da platam, ama će daje se, gledaš se mači čovjek. I dojde novogodišnja ta večer. Novogodišnja ta večer plovi brod niz Atlantskog okeana. Znači, negde na Karibi teritorija, ti ne znaš kaj si. Preubava večera i izlaga me site na tije dve ogromni terasi, jedna na druga, možeš gore da ideš dole, sve se služi, sve je free, vidi ki sve si platilo. Pijaloci, kohteli, jadenja, ananasi, lubenici, sve što možeš da zamisliš, sve je vakvo jadenje, takvo rižoto od ne znam kada, ova od ne znam kada, znači, morska hrana i okeanska hrana, lobster i ovo, ono, koliko sakaš, mnogo si platilo, ne? To gaš beja golemi, pari 8,5 dolari, svega. Možeš seriozno auto se kupuješ. Deca to uživa. Bide ki likovi od Disneyland. Ja jedno od rabotite što sam zadovoljen u životu, što mi dade Gospod šansa, možnost, vreme, tajming, da mojite deca, kako ja rastaja vozrasta, така може да одат во Дизнилент или во Буш Гарденс или во Универзал Студио и да ги живеат приказките од нивните филмови. Ја овде кај се уште ги чувам VHS касетите на филмчињата, они што ги гледале. Не знам, она која
ловджията ќе го убие Еленот, она, како се вика. Децата толку има пати гледано, Кирка ми Бона, 2 минути 3 пред сцената се случи, она бидеќи знаеше ќе биде убиена срдничката Еленче шо беше. Почнува да плаче. Така и сега тоа го живее во живо. И таму се ликовите на тие деца. И многу сум задоволен што во животот на моите деца тоа им го понудив. Не штедејќи пари, не вика, не оваа година, следната година. Следната година, постаро децето, веќе не може го живее тоа назад. Друг пат ќе ви кажам за тие. И јас си земав, тогаш бев навлечен на Джек Денијелс. Оти во Америка се викаше сите пилоти пијат само Джек Денијелс. Иако тој е реално бурбон, тој е така. Ми е мене малку пооштар. Овие ирски виски ми се прави виски, мекано виски. Шкотските не. Ирското виски е право виски. Друг пат ќе ви кажам исто така за у Даблин, која сум бил и у фабриката на Гинис пиво, тоа е друг пат. И сега си земав многу мраз, Джек Денијелс и нивната Кока-кола е подруга, по-лајт е и со многу мраз се пие. И немаше пури, имаше едни така, како ги наречам, цигарило си едни. И си запали и си седам на оградата од бродот, вамо е океанот доле. И ова све се случува тука, забава, играат, пена парти, вамо, тамо и така натаму. Преубаво, преубаво. Ама све у голем стил. Све е така, со убави тоалети, со не прегласно сето тоа. Многу елегантно. Сепак си на брод и тоа на ексклузивен брод. И полека се приближува нова година, значи по тоа време, по таа time zone, по таа временска зона новата година. Пази, значи, нема телефони, нема ништо сега тие одмах да се разбереме. Не знаеме што се случило во другиот дел од светот. За нас новата година е тоа во таа точка на Атлантски океан во бродот наш. Кога полека од таму гледаме друго светло од друго големо пловило. И они негде пола саат, може 40 минути пред новата година ги паркираат, ги застануваат двата брода на Дизнилен, значи нашиот Вондер и другиот Меджик, еден од друг. Сега јас не можам да кажам колку стотина метри е, веројатно е доста стотина метри. Повеќе стотки од причина што се тоа огромни пловила и така натаму тоа мора да биде безбедно. Ама бидејќи се големи, хајде ма. Ама бидејќи се големи пловила, ма? Го гледаш огромен, не знам, 12 палуби, 10 палуби, не знам колку имаше таму. И тие големи ние. И откај нив се слуша музика и се гледаат радосни луѓе, и откај нас, ама точка се гледа. Значи, неколку стотина метра е тоа, далеку не е така близко. И се околу, сем двата брода кои блештат, све околу е темно, бидејќи океан и бидејќи е полночи. Нормално, тука има забавувачи кои се на микрофон, па бројат, уште 10 минути, уште 20 минути, уште 17, уште ова. Ни даваат разни тие жижици, мижици, ама не и петарди и такви работи. Ето се глупо е тоа тамо на брод. Не е тоа како кај нас на плоштад. Еј, шубави време, јава. Најажен сум колку беше убаво. И се брижи, уште волку минути, уште толку. И на бродовите има направено едни големи, на крајните делови, кај што не може да иде публика, едни големи така како скелиња, на кои почна да горат, значи како мал фаерверк, како мал огномет, да горат бројки што броја с последните секунди. Мислам дека беа дали 20, 30, 20, па 10, па 5, па 10, 9, 8. Кога доаѓа на нула,
Почнува огромен, од пловило кое ние не го видовме, а кое се наоѓа меѓу двата брода. Значи, апсолутно темно, црно пловило, без никакво светлост, е паркиран меѓу двата брода. Никој не го гледа, никој не знае дека е тамо, и на 0-0, на преминот од едниот другиот милениум, почнува огномет од тоа пловило кон двата брода. Значи, почнува огномет, огнометот излегува де факто кога го гледаш, додека се устати и да се сетиш дека е тоа некој чамец, не е чамец, тоа е брод, сигурно. Всушност, почнува огнометот од океанот. Океанот ја слави, Нептун ја слави новата година. И сега ти седиш и они, отприлика, и така ја наведуваат забавата да дојде на оваа страна, на кај што се гледа тоа. Среќа, сосема случајно, си стоев на оградата баш на таа страна. И бев, де факто, у прв ред, па дојда децата да гледаат до мене. И среќа, што бев од таа страна, да присуствувам на огнометот од почеток до крајот. Значи, изорганизираа страотно добро изненадување да еруптира со огномет океана. Значи, сите оне паф, пуф, паф, паф, бен, тен, тен. Соодветна музика, иста музика, во ист момент на двата брода, во иста секунда се емитува. Некоја таа. Некој Дин Мартин со Christmas songs, нешто така. Merry Christmas, ти реков, Happy New Year, де факто, во тој момент, веќе не е Merry Christmas, така. Значи, уживање е феноменално. Имаш уиски, имаш едно такво цигари лосче, имаш малку кола со мраз да се освежиш, имаш деца околу тебе, кои очите им се отвори, не трепкаат колку им е убаво. И имаш огномет кој доаѓа од океанот. Какво изненадување прават за два брода, за 15.000 луѓе, за 10-15.000 луѓе, огномет од океанот. Тоа ми е мене најубавата нова година во животот. Утре да ме нема од овој свет, да ме зема горниот. Ќе се отидам среќен, затоа што знам дека убавите моменти, убаво сум ги проживел. Не може да има втор пречак на милениум, уште следни 1000 години, а овој пречак на милениум, на милениумот беше мојата најубава прославена нова година. Бидете живи и здрави. Пријатно.